И еве, наричи си 12 часот и 30 минути, мојот најдобар рецепт, а што ме четврток, тоа значи дека се дружиме тука од студиото, во живо, со гости, со музика, но и со подсетување на она каде нашата екипа беше изминатите 3 дена, кои беа наши домакини, што готвевме, што научивме ново и така натаму, па и со моите денешни гости, ќе искоментираме малку повеќе околу локалите, но и специјалитетите кои што таму се подготвува, па малку ќе ги распрашаме колку знаат да сготват и тие по дома. Ако минатиот четврток има женско друштво, денеска ќе имам машко друштво. Станува збор за исклучително квалитетни музичари, млади момци, добро познати на македонската јавност. За многу кратко ќе го најавам и првиот мој гостин, но најпрво би сакала да се подсетам заедно со вас, драги мои, каде екипата на мојот најдобар рецепт беше изминатите 3 дена, односно понеделник, вторник и среда, и уште еднаш доживаме во убавите инсерти, односно преубавите специјалитети кои што таму ни ги подготвија. Во понеделникот бевме во националниот ресторан Мал Алтан, тука во Скопје. За ресторанот говореше Кристијан Блажевски, а јадењата ги приготви мајката на Кристијан, Звезда Блажевска. Таа правеше домашна пита, еве она во моментот што го гледаме, потоа селско месо во земјен сад, имаше македонска салата, а на трпезата направија презентација на лютица, макало, тавче, гравче, полнети пиперки со павлака, домашна туршија, овчо сирење и десерт Алтан колач. Ете така изгледаше масата во Мал Алтан. Во вторникот бевме во ресторанот за здрава храна Дрен, исто така во нашиот главен град. За ресторанот говореше менаджерката Маја Здравевска, но и собственикот Енис. Јадењата ги подготвија Аида и Анастасија, но тука ни сготви нешто и собственикот Енис, кој што добро се покажа, како што рекоа неговите вработени. Райс бол се готвеше, чедар бургер, тофу салата, каша од овес и чија, и имавме презентација на овие прекрасни десерти. Еве, ова се што гледате е благо, но е здраво и без рафиниран шекер. И вчера бевме во винарија и хотел Попова Кула, Демир Капија. Зборувавме за велосипедските патеки кои што ги имаме таму, кајакарството, качување по карпи и сите други надворешни активности кои што може да се доживеат и прават доколку отидете во Попова Кула. Говореше собственикот Јордан Трајков, а во кујната подготвувавме свинско печено месо со модри сливи, примавера салата и раванија како десерт. А имавме дегустација на вина од самата винарија, која што важи за една од најдобрите и познатите во нашата земја, оние кои што биле знаат. Така што навистина имавме многу интересни искуства оваа недела. Навистина уживав и јас, а така рекоа и моите колеги. Ете така, драги мои, да не заборавам на самиот старт да ви кажам дека фино се со нас, ќе има мали подароци за вас, односно сите оние кои што не следат, знаат дека секој четврток подаруваме по едно вакво пакетче на првите тројца кои што најбрзо ќе се јават на нашите телефонски броеви, кои што наскоро ќе ги видиме и на екраните. Е, сега мислам дека е време да си го најавам и мојот прв денешен гостин, кој што ќе го чепнам малку и заготвењето, иако поводот е друг, затоа што има нова песна, нов музички проект и нов спот, кој што навистина звучи и изгледа светски. Еден од нашите најпознати автори и композитори, Никола Мицевски, е денеска мој гостин, на мое огромно задоволство. Не само затоа што и приватно го познавам, напротив, затоа што е навистина квалитетен и заслужува да биде во Канал 5 како наш гостин. Николче, добар ден. И добре ни дојде. Добар ден, поздрав до гледачите. Ви благодарам за поканата. Драго ми е што си тука, еве едно мало подсетување за нашите гледачи. Мислам дека добро те познаваат, но може би уште попознат стана во македонската јавност откако се појави како автор на албумот Македонско девојче на нашата позната пејачка Каролина и на албумот Извор беше така. Да. Така што многу музички проекти во твоето CV, ако можам така да кажам. Па да, би рекол последните 7-8 години се и те како некако продуктивни и плодни, само и некако автор, затоа што ете, имав таа среќа да создадеме заедно со целата екипа 2-3 големи проекти, албуми кои би рекол одбележаа еден период. Сигурно одбележа. И оставивме песни кои се пеат, се обнародија за многу брзо време и се надевам дека уште долго ќе се пеат нормално. Ги знаат од деца до возрастни, од 7 до 77, што се вели. Да. Меѓу народот, навистина, така веќерка ми ги знае, да, например. Така некако тргна тоа, например, не знам, Чалкиске и Две лири, само кога излегува, после 2-3 дена почнаа да се појавуваат снимки на YouTube, каде што најмали дечина ги пеат во градинки и сите работи, така да.
тоа беше една супер, е уште нормална една приказка, потоа продолживме со албумот Извор, каде што пак Дзвона, Ти не дојде, Бели цветови, значи јас би рекол дека секоја од албумите си најде, секоја песна си најде, да, пат до слушателите. Мене многу ми е мило кога вака во разговор најчесто со луѓе, на еден му е омилена, не знам, сакам да не те сакам, на друг Бели цветови, значи сите песни на некој му се омилени. Омилени, да, е, да, да. Секој си најде некоја, не знам, реченица од текст, да, дел од музиката, аранжманот, да, и така натаму. Стварно нема никој кој што барем во една песна нема да се пронајде, да, да, и да си најде некоја случка од својот вистински живот. Е, сега поводот за кој што си тука ти, Николче, е друг, односно нешто што ти сам си го направили. Нешто да направам нешто и за себе. Нешто само за себе. Да. Песна со видеозапис и како најава за твојот нов проект или албум, да, New Era или Нова Ера. Да. Но пред да зборнеме за тоа, јас сакам да те прашам од оние инсерти кои што ги видовме пред малку, дали некој од јадењата ти фати око, дали нешто си пробал, нешто си сготвил може би дома? За фаќање око, генерално јас сум љубител на храна. И не сум некој, не знам, да сакам ова или да не сакам ова, генерално. Аха, не си превирлив, сакаш да кажеш? Не сум превирлив воопшто. Се гледа, нели, и на мене. И, не, зашто? Искрено се изгледаш таман, да, како што треба. Сега, се добро, секој си се гледа, може би, да, поинако, нели, во гледало. И така да немам проблем. Се, значи, се ми е умилено. Не, македонската кујна ја сакаш? Апсолутно, да. Македонската кујна и нешто што се однесува до готвењето. Морам да признавам дека сум многу лош готвач, односно воопшто не готвам. Ти сам или ти кажале? Па и ми кажале. Затоа што мојата сопруга е и текаков мајстор и готвач, познавач на... Поздрав до сопругата. Да, поздрав. И не можам да дојдам на ред. Значи, не, а, тоа е, да, значи, да, како се викаше сопругата, Николче? Елизабета. Елизабета, ако не следиш, те молам да му дадеш место и ред на Николче да сготви, затоа што причината била таа, дека не можел да дојде. Од друга страна, тоа е познавач голем, затоа што и моментално работата што ја работи, и последните неколку години, работи за еден познат блог за храна, со нови рецепти, заедно со незината сестра. Така да е... Може да соработува мене. Апсолутно, апсолутно. Е голем познавач и точно знае каде шо, кое со како и нормално секогаш здрава исхрана. Така. И се викаш таа нека си го прави тоа што го, да, знае, да, јас ќе си да музицирам. Се мешам, јас ќе си правам музика и така, поделени сме. Ако супер, малку нели да се наснеме, да, да се пошегуваме. Добро, што ме ја сакаш тогаш македонската кујна? Еве на пример, можеш во Мал Алтан да одиш бидејќи таму најмногу специјалитети од македонската кујна, да, се направи. Да, бил, пак, горе, е, па, супер. Скоро секаде сум. Е, па супер. Така, да. Тогаш немаме гајле, немаме, знаеш што, како, каде. Е, сега да се навратиме на песната Circle. Или, да, инструментална композиција. Да. Значи, не сум пеел досега, нема ни да се обидам да пеам. Во моментов сакав да прашам, дали никогаш ќе запееш? Не, пеам на одредени песни пратички вокали, ама каде што не, е, не, малце се слуша. Вокал. А како главен вокал, не, освен на демо снимките, нели, работните варианти, така, кои така, им ги правам на моите соработници. И тука завршува приказката, за во јавност не. Аха, добро, така, значи да, само за подобно. Си направив инструментална, каде што свирам. Да, се вика Circle или круг? Круг, да, една композиција во еден World Fusion, популарно наречено стил, каде што има фузија на неколку стилови. Нормално, со едно препознатливо македонско. И видеото е навистина многу убаво. Така, и го Данијел Јовевски, го поздравувам. Точно. Направено, би рекол, гениално видео, филм, да. Дефинитивно. Потрошивме неколку месеци, навистина, меѓутоа, навистина се исплатеше тоа што чекавме, па чекавме момент, па сега, па подоцна. На крај испадна секако што посакувавме, дури и повеќе од тоа. Супер. Има одлична реакција по социјалните мрежи, гледам дека многу споделувања. Имаше многу споделувања, барем јас кај многу луѓе на мојот профил видов. Да. Така што сум среќен нормално и тоа уште повеќе ме мотивира. Во јуни месец планирам да го издадам вториот сингл, значи така да им се даде малце простор, па так, летово да го завршам албумот
студиски. Колку композиции ќе има? Па 8, сега за сега се 8, затоа што се и долги, 5-6 минути, така да е доволно околу 50 на минути музика. Целиот албум ќе биде во некој таков стил, нешто ново, нешто поразлично, нешто. Затоа нова ера? Апсолутно, да, и тоа е символично. Нешто што би рекол една сублимација на целото досегашно искуство мое, так, музичко, па и животно, нели, како погледнете спотот, видеото, секој може да се пронајде во приказката, и тоа е нормалниот наш живот, затоа што како растеме, нели, носиме една тежина, искуство со нас, каменот, па како стареме, каменот е поголем, меѓутоа па тоа и поголемото искуство е водилка на кон тоа полесно да отидеме до там, до врвот, до таму каде што сакаме, нели, да го имаме цел да го направиме и постигнеме. Да. Многу убаво објаснето, така да, баш така. Така да ми се допаѓа тоа што и генерално сите ја разбраја и пораката и приказката, музички исто така. Така да, тоа е тоа. Одлично, одлично, на вистина. Публиката, позитивната реакција на публиката е најголемата награда секојаш за нас, авторите, изведувачи и така нато. Така. Ова е доказ дека не само текстот може да допре. Со емоција и да не расплаче, да, или нели да не замисли и така натаму. Да. Музиката и аранжманот, сето тоа направено, па и со видеозаписот, толку силно допира, барем јас така го доживеам, да, сега за мене се зборувам. Да. Верувам дека и кај многу други. Што навистина може да не замисли дека некогаш ети такви писни може дури повеќе чувства да, односно композиции да разбудат. Апсолутно. Кога нема текст и кога има музика, може човек на свој начин да го доживее тоа. Па може да се ставиш текст да и приказна си, било каква. Како што ти во моментот се чувствуваш или периодот и си детират. Кога имаме песна, нели, веќе те наведува самата содржина, да, и се замислуваш таа приказка. Меѓутоа, кога нема текст и кога има музика која е така прилично комплексна е тука, на нестандардна форма, на повеќе делови, да, оркестрација и таква и таква. Така да има можност за ако не го гледаш спотот, ако ја слушаш само музиката, може и многу голема и нормална имагинација, так, и да си правиш филмови шо би како видов. Така. Одлично, навистина ми е многу драго, Николче, што се видовме денеска. Сега ќе ја слушнем и композицијата, ќе го видиме и видеозаписот, за да знаат гледачите ако до сега не виделе зашто станува збор, а ова подароче од Фино оди во твои раце, односно кај сопругата Елизабета, и веќе ја поздравиме да се ги искористите убаво и паметно нивните призводи. Ти посакувам многу здраве пред се, многу успех и да се видиме со новите композиции кога ќе излезат повторно кај нас. И да се надеваме дека ситуацијата конечно ќе се оправи, па да можеме тоа заедно со моите колеги музичари и заедно концертно, да дојдете сите. И концертно да го представиме тоа и да се дружиме так, како што сме се дружили на концерти. Така е, ти благодарам уште еднаш. Благодарам уште еднаш за поканата. Драги мои, во продолжение ја слушаме композицијата, како што кажав, заедно со видеозаписот. Останете со нас, затоа што се враќаме во студио, ќе даваме подароци за вас, оние тројца кои што најбрзо ќе се јават, а потоа ќе ви го представам и мојот втор денешен гостин. Вау, не знам што друго да искоментирам на вакво нешто, навистина како филм. Одлично изработено, од композиција до видеозапис, честитки, многу сум среќна и многу ми е драго што имаме вакви луѓе во Македонија, навистина треба да знаеме да се ги почитуваме. Инаку она што ми го кажа Николча, заборавив да го споделам со вас дека ова всушност беше и прва, односно не прва, туку телевизиска премиера, да, на социјалните мрежи тој го промовираше овој видеозапис, но еве, многу ми е драго што токму во мојата емисија во канал 5 за прв пат го видовме, а истото ќе го направим и со мојот следен гостин и мој драг пријател и вашиот омилен Огнен Здравковски. Оги, здраво, добре ни дојде. Здраво, Милена, добро ја најдов. Јас, како што кажа, стален гостин тука, ама најубаво ми е во оваа телевизија. Ама секогаш со причина. Секогаш со причина, точно, и прв пат кога што кажуваш ти ќе вадам песна, на пример промоција прв ден, одма доаѓам тука. Ете така, така беше и вчера. На каналот на Грант вчера попладне во 17 часот беше промоцијата на твојата нова песна или каверот на кавер, да, преработка на песна. Е така, од Кемал Монтено. Душо моја.
и одма денеска кај нас во канал 5. Нормално, се знае. Вие цела подршка ми ја давате секој што од мојот почеток на Звездите на Гранд. Така е. Па и после секој круг доаѓав нели на гостување во емисии кај вас. Така си. Така да тоа никош не го заборавам јас. Така си, взаемна соработка, почит, тоа е многу важно во секоја професија, па така и во нашата. И многу ми е драго што ите денеска нашите гледачи ќе имаат можност да ја слушнат оваа преработка. Песната сигурно ја знаат, да. Но изведена на еден навистина многу убав начин, специфичен со твојата боја на глас, нели следава некоја друга убавина, некој друг сјај, ќе ја слушнеме малку подоцна. Знаеш што ми текна дека колку пати си ми бил гостина, но никогаш не сме зборале за готвење. Не знам дали знаеш да готвиш, што готвиш, што сакаш да јадеш, не знам за тебе. Вири, за јадење се гледа по мене дека сум си гурман, сакам да јадам. Исто Николче кажа, значи не е така како што велите, драги гледачи. Реално сите од нас музичари, од пејачи и од десредни личности сме гурмани луѓе. Не може уметник да не е гурман и да не е љубител на храни и на пиење. За госпојата Совче, за мајка ти знам дека знае да готви, видовме тоа. Да, она е... Ама за тебе не знам. Па нешто климаво, ама нешто знам. Ти текна, не сум некој сега ептен добар шеф мајстор за готвење. Основни ама, работи... Основни работи знам. И што јадеше, например, со бајле? Са бајле, еве јајца си сварив. Па добро, добро, па тоа е едно од основните работи, ти испржиш да свариш јајца. Знам макарони многу добри, правам пасти, шпагети со разни вкусови, болонезе, сосови, да, со четири вида на сирења. Што знам друго, што знам, јајца да испра. Ова не подготвен, драги гледачи, не му кажа прашање претходно и сега треба да му текне. Но италијанската кујна, значи, те привлекува да ја подготваш. Таа кујна највеќе ме привлекува. Не знам што друго. Може, секако знам ориз да направам. Вкусен ориз, тој од мајка ми рецептот чуе. Супер. Со зачини, со тие работи. Не знам што друго. Тука си уште, нека 15-ти на минути, ако ти текне нешто, слободно можеш да кажеш и ќе споделиме со гледачите. А кога веќе ги споменувам нив, можам да им кажам дека сега е време да ги вклучиме. Тројца од вас, драги мои, што ќе се јават, може да не поздрават, да го прашаат нешто огрен доколку сакат и на крај ќе се добијат подарок од Фино. Оваа кесичка ќе ве чека тука во просторите на Канал 5 и веќе го имаме првиот гледач. Добар ден, за кого? Добар ден. Кој ни се јавува? Оливера Сојановска. Господи Оливера Стојановска, од каде ни се јавувате? Од Скопје. Како сте вие денес? Супер, ја гледам вашата емисија. Секој. И ви се допаѓа? Многу и Огнен го поздравуваме. Еве. Фала и многу голем поздрав и до вас. Да. Баш ми е драго што не следите. Може би имате нешто што сакате да кажете околу јадењата, околу специјалитетите кои што ги снимаме. Не знам, нешто што ви се допаднало посебно, некој локал. Па, сите локали ги на улица Македонија, тоа што беше, не знам кога беше, минатата недела, мислам. Е, сега на улица Македонија бевме во White Horse и каде на друго место? Колеги од режија, ако ви текне, подсетете ме, затоа што снимаме навистина многу емисии и некојаш моментот не можам да се сетам. Да, но дефинитивно одбираме места кои што имаат што да покажат, така што ете, ако тоа вам ви се допаѓа, супер. Така, многу, многу. Одлично, ова пакетче од Фино оди во ваши раце, но ќе мора да дојдете тука во просторите на Канал 5 да си го земете. Може така. Поздрав и се најдобро. Одиме со вториот гостин. Не гостин, гледач, извинете. Добар ден. Добар ден. Уште една дама кој ни се јавува. Елиза Арсовска од Скопје. Елиза Арсовска од Скопје. Да. Како сте вие, господја Елиза? Добро, фала со вашата програма. Имате убава програма. Баш ми е драго, ако ви се допаѓа. Да, да. Немам зборови за во секој поглед на вашата програма, да ви кажам. Така? Е, така. Баш ми е мило. Навистина ми е мило, затоа и работиме, нели? Се трудиме да биде секако што треба и ете кога ќе слушнеме вакви убави зборови од нашите гледачи, тоа е нашата награда или подарок, како што овој подарок заминува кај вас, од Фино, може? Фала многу, фала. Ета, и поздрав до Огнен и по големи успеси и стварно мило ми е што одеше во Звезде Гранд, како што е позната неговата фамилија и мајка му, што учествуваше во Никак не е касно. Ви благодарам многу од срце, бидете ми здрави и живи и пратете ме понатака во мојата кариера со нови проекти. Фала ви многу. Фала многу, да си здрав и жив, млад си, пред тебе е кариерата. Така е, фала ви многу. Точно.
Се согласувам. Ето, госпоѓа Елиза, овој подарок кај вас и уште еден гледач, последниот за денеска. Добар ден. Добар ден. Уште една госпоѓа, кој ни се јавува? Крстева Нада. Нада, извинете, през името не го слушна? Крстева. Крстева. Да. Од каде се јавувате? Од Пробиштип. Од Пробиштип. Како е во Пробиштип? Одамна мислам дека не ми се јавил некој од таму. Добро е. Добро, не следите, не гледате, предпоставувам? Да, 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 да. Супер. Поздрав за вас за студиото, поздрав за Оги. Поздрав. Така. Дали имате некој, може би во Скопје, близок за да го земе подарокот, да, или може би да сакате вие да дојдете? Ке дојде некој, да, во ваше име? Супер. Да, во моје име, да. Супер, одлично. Колегите во режија ќе запишат се што е потребно, податоци и ќе може да го земат. Благодарам, поздрав. Така, и да ви го донесат. Ви благодарам и ве поздравувам. Оги, да се навратиме на поводот, всушност, за кој што си денеска тука. Зошто токму таа песна? Како почна приказната? Има многу песни, па, нели? Да, тачно, има многу песни. Јас пред ќе се вратам малце неколку месеци уназад. Пред 4 месеци, така нешто, извадив прво, нели, почнав со нов проект, исто кавер на преработка на песна така, од Саша Ковачевич, точно, Како после нас, и таа песна одрав Како после нас, бирејќи, еве, со Саша сум многу... Од, и приватно знаат, се од, знаете, да, да. Од луѓето, дека се знаеме приватно, блиски колеги сме, и вика, мајде, ќе препеам нешто од него, ми лежи, неговите песни ми лежат многу на мојот глас, и ја одбрав таа песна, видејќи ми се свигаше, а за душо моја, мајка ми ја збореш уште која бев на Звездите на Гранд, вика, пеја таа песна, многу убава песна, ама тогаш не знам, јас не сакав, баш нешто бев по поп фазонот, човек како Здравко Чолич, Тоше, так, Тони Цетински, тоа сакав да пеам и ја оставив таа песна, не ја ни пеев. И сега пак пред некое време, пред пола година, година, она ме вика, бе, земи сними ја барем како кавер од дома направи си на таа песна. И јас бев кај мојот другар, да го поздравам, и колега Александар Тарабунов. Така, со кој што вие си најавувавте на социјалните мрежи, така, јас гледам дека нешто се подготвува. Епа, тогаш одирав кај него и нешто да работиме на Cubase на компјутер, да правиме некој проект, и му викам, бе, дај да пробаме песна како ќе ми лежи, он отсвире клавир, постои некои инструменти, јас го сними вокалот. Така. И ми извади како демо снимка, така беше кратка, не беше ни цела снимена. И ја пратив јас одма на мајка ми, она ми вика, ти реков, ке ти лежи многу прекрасна песна. А, мајка тогаш... најдобро знае за детето. Така е, тачно. И тогаш уште беше жив мојот вујко Зоран Джорлев и му ја пуштив на него, на Вибер, како вчера памта му ја праќам, на Вибер, и после 5 минути немаше ми се јавува. И ми каже дека се најажил од глава до пети, вика како да го слушав Кемал, вика да пее, вика дури подобро, вика си отпел интерпретацијски, вика со многу емоција, со многу душа. Вика ме врати назад во времето, вика кога бев млад, да извадиш песна, верувај ми, вика многу ќе ти помине. Так. И јас така гостив тој проект, е од декември ни е сниман. И нема во план за брзо да го вадам. Наеве не снајде и све ова со Вујко ми што почина прерано. Така. И така натаму, и малку се повлеков, не евадев нови проекти, не снимав, не пеев ништо. И сега случајно паднав на тема на муабет со мајка ми, викаве во чест на Вујко, ти извади ја песната, и сварно е. И пејте, веројатно така требало и да биде, нели? Може би затоа тогаш останало малку како на пауза, сега жално е што се случи такво нешто, па за да излезе песната, но може би ете во негов спомен. Точно, да. Затоа што тој бил најмногу воодушевен тоа што ти си го направил. Многу, многу, премногу беше. Не само за оваа песна, општо за сите проекти. Ми помагаше многу. И тоа ќе ми фали најмногу, ама еве, идеме понатаму. Ете, се што ќе правиш, што ми останало, нели, од него, ќе го, за него. Ќе го правам за него, тој го најавив. Јас, еве, кога почина, тогаш кажав дека сите проекти, во иднина и не мора јавно да пишам дека се за него, ама јас ќе си знам дека ќе бидат за него. И благодарение на него, еве, сум достигнал до тука кај што сум сега. Сега сум сам и одам напред. Така е, така е, Оги. Кажи ми, што друго подготвуваш после ова? Не верувам дека седиш мирен. Не седам мирен во ниеден случај. Имаме некакви планови до крајот на годинава, да речеме? Па, имам во план, еве, веќе работиме на нова песна со Лазар Цветковски. Баш вчера се слушнавме, треба да одам до кај него до студио наредната недела. Така. Да поставиме некои работи. Така да сега работам со Лазе. Исто твои песни, мислам, така, да, лично, не, мој песни, сега веќе го ставам, ги оставам. Ќе направиш малку пауза од кавер? Да, да, да. Сега ова ми беше последен кавер за периодов. Така да до лето очекувајте
една нова песна од мене, Здравје на есен и уште една. Планирам до крајов на годинава барем 2 до 3 песни да извадам, па како ќе каже Господ, така се, да не форсираме ништо. Так. Поубаво, полека да си течат работите. Спонтано. Да, на крај крајова една да биде, ама да помине убаво. Не мора пета, ни една да не е убава. Така, јас така и да не размислам. Се запамти. Да. Да биде добро добро да помине како любиме. Керка Милана ја знае на памет. Леве сонце, знам ти кога ќе објавиш на социјални мрежи или нели јас и ти се дружиме приприватно, да, да, кога ќе ме пратиш. Толку ми е мило дека сака таа песна и Лана ми е тен сонци да ми изгушкаш, да ми избацуваш. Не, мора, таа мора да те види и мора нешто заедно да испиете. Со задоволство, ја многу сакам те запознам. Да, јас избегавам за време на мојата работа да зборам за приватниот живот, но навистина тебе многу те сака, го сака и Лозано и неговите песни. Па сличен стил сме со Лозано. И често ги пее, да. Така да дефинитивно треба да се направи нешто околу тоа. Обавезно, обавезно ќе направиме, може и со Лозано заедно да. Може. Супер. Така да. Уште поубаво, уште поубаво. Добро, значи тоа се плановите до летово да се извади некоја нова номера. Така. Нешто стилски или се уште не сакаш да откриеш или не знаеш? Па, дали ќе не биде знам, некоја искрено, летна не, песна или? За летна ќе биде сигурно така? Летна, но не знам дали ќе биде стилски како изминативе две што ги имав. Може нешто помодерен звук да се стави сега во ова. Бидејќи пратиме сепак и трендови, еве во моментов многу актуелна поп музиката што ја прави, еве ќе го напоменам Малума, он е светски познат. Он донесе некој нов саунд во цел свет. Точно. Така да се целам кон тоа сега да пратам и тренд, ама да останам и на моето. Бидејќи мене луѓето ме знаат како поп пејач, како еден стил што го имам изградено, нема да бегам од тоа, можем некој стил во саундот само да внесеме поразличен, иначе во пењето станува мисли. Сепак да нели да се следат и тие светски трендови, така е, како нормал. Што кажете и самиот. Одлично, јас сум сигурна дека ќе биде нешто убаво. Но ајде да не зборуваме нели пред време, кога ќе биде, повторно ќе се видиме тука во студио. Со задоволство. Ке имаме можност да си поразговараме, да слушнеме. Ме интересира чисто да кажа дека сега правиш пауза од тие кавер верзи, но ете во иднина, ако повторно би се одлучил за такво нешто, знаеш на која песна би направил? Имам повеќе во глава. Искрено, да? Ако ме прашуваш, имам повеќе и нема да биде интересно да ги откривам. Да ги кажеш сега. Вака луѓето може да очекуваат со нетрпение некој нов проект, нов кавер. Види се, ја може да извадам уште нешто, ама да не биде вака сега како со спот, со све може Туку да го така, објавам на социјални мрежи. Тоа сигурно ќе се случи додека да извадам мојата нова песна. Додека си вежбаш дома, си пееш, па, точно, бидејќи, да. Искрено забораваат луѓе, верачуне сега, за да не сум извадил ни проект, ни кавер, ни ништо, автоматските нема, точно. Не си активен и полека те забораваат. Так. Затоа мора со континуитет да си активен точно. Цело време. И сигурно ќе објавам нешто ново. Но еве како што кажав на интернет може само на моите профили так. На Facebook, Instagram со клавир верзија со гитара нешто такво. Супер, едвај чекам. А за чеком. Која песна ќе видите? Добро, да не откриваме пред време. Може и гледачите и ти да ми предложите некои песни, супер. Така да ќе размислиме зашто не. Може, одлично. Кој сака нека пише во порака кај мене и ќе ви отпеам што сакате. Еј, па ова е одлично, имам ја многу по песни. Е, па, сега сам ги... дачето има да гори. Со задоволство. Оги, навистина ми е многу драго што се видовме денеска и во студиото. Ти посакувам многу, многу успех, знаеш. И здравје, и среќа. Поздрав до целата твоја фамилија. И мислам дека одлично време сега заедно со гледачите да го погледнеме тој видеозапис, односно да ја слушнеме песната. Да видиме како тоа звучи во изведба на Огнен Здравковски. И да не заборавам ова за тебе. Може и за господијата Софќа, ама... Па, за мајка ми ова повеќе. Ама не, со... има тука можеш ти, на пример, ѓубре да собереш, да избришеш со влажни варанци. Може. Како Фала и да е, тоа е подарок за тебе. Ти благодарам уште еднаш. Фала ви на вас. Драги за мој... поканата. Така, и ќе се видиме пак. Сите гледачи и се гледаме повторно. Секако. Заедно ја завршуваме емисијата. Драги мој, ве поздравуваме од студиото на мојот најдобар рецепт. Уживајте во продолжение и се гледаме во следна прилика.